Сѐ поизвесна е продажбата на Охридска банка на француската Société Générale. Повеќе од Љупчо Танески. Сѐ поизвесна станува продажбата на Охридска банка на француската Société Générale. Како што дознава телевизија Морис, денес во Скопје требало да допатуваат претставници на реномираната француска банка за деновиве да финишираат активностите за влегување на овој француски гигант во банкарството на македонскиот банкарски пазар. Денес во Охридска банка никој не сакаше да зборува за медиумите. Кратко, директорот Мито Ѓорески телефонски ни рече дека не може ништо да потврди, нити да демантира. Попладнево на сајтот на Македонската берза објавено е соопштение за Охридска банка, потпишано од претседателот на Управниот одбор на банката, Ратко Чадиковски, во кое стои: Во континуитет на активностите објавени во претходното соопштение за јавноста, ве информираме дека со договор за формирање на пакет на акционери и давање на полномошно е формиран мнозински пакет на акции од делот на постоечката акционерска структура на банката, со цел продолжување на понатамошните активности во насока за договарање на услови за стратешко партнерство со една од реномираните странски банки, со кои акционерите се сложуваат да ги продадат своите акции и да се промени сопственичкото владение на капиталот во Охридска банка АД Охрид. Согласно договорот, пристапниците на пакетот и оние кои ќе пристапат се согласни да не влегуваат во било каков контакт со други банки или други правни и физички лица, потенцијално заинтересирани за купување на нивните акции или да ги продаваат овие акции или заложуваат или стават под правен товар. Договорот е со важност до потпишувањето на завршниот договор, односно 31.3.2007 година, со можност за продолжување од еден месец, ако е потребно да се осигура предвидената трансакција. Постапката ќе се одвива согласно законските прописи во Македонија и земјата на заинтересираниот стратешки партнер. Влегувањето на Société Générale во Охридска банка се очекува да направи раздвижување на банкарскиот пазар во земјава.